Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. А ние не молиме, не апелираме, туку бараме. И сме организација која секоја знае да тропне на масата многу сериозно, и тоа ако треба со тупаница, бидејќи ако ги имаме аргументите и фактите в рака, ние не се срамеме и не се плашиме да ја соопштиме. Ниту вистината, ниту фактите, ниту пак нашите барања. Ние не правиме никому услуга, ниту се плашиме од некого. И заради тоа, нашите барања се секојаш строго, јасно и недвосмислено формулирани. Еве ги нашите барања. Повторно, целосно пребројување на гласовите. Се работи за 1 милион гласови. Колку и да сме преморени во цивил, про боно ќе им ја завршиме ние работата ако сакаат. Повторно пребројување. Повторно пребројување. Јас верувам дека постои сериозен сомнеж во целиот изборен процес, така што повторно пребројување на гласовите нема да одземе многу време. А знаете дека досега тоа не се случило, рекаунти, не се случило во независна Македонија, не се случило, а се случило во сериозни држави и демократии. Зашто не се случи во Македонија, која воопшто не е сериозна држава, жал ми е што морам да го кажам. Тоа го базирате врз основа на факти... врз основа на големиот број нерегуларности, кои секоја за себе може да биде помала нерегуларност, меѓутоа кога имате огромен број нерегуларности, тогаш имате една голема нерегуларност. Огромен број мали нерегуларности прават сериозна нерегуларност. И во таа смисла, доколку тоа не е можно или не се прифати, дозволете ми да ве подсетам дека ние имаме над 37.000 неважечки ливчиња во овој изборен процес. Наши наблюдувачи тврдат дека за неважечки ливчиња се огласувале и ливчиња на кои недвосмислено гласачки ливчиња на кои недвосмислено е изразена волјата на гласачот. Значи, немате вие за окружување на бројката 2, да речеме, и логото на партијата на бројката 3. Туку и, да речеме, такви биле дел од неважечките ливчиња што ги прогласувале избирачките одбори. Такви извештаи имаме од најмалку 5 бројања на гласањето, така што, доколку ова не се направи, тогаш јас верувам дека е сериозно потребно да се пребројат гласовите во барем 2 изборни единици. А секако да се направи ревизија и пребројување на неважечките ливчиња. Вештачење се види дали што се стопенкало, дали е... Правно вештачење, тоа со еден поглед се прави, брзо оди тоа, повторно ако немаат ресурси, ќе им позајмиме ресурси, имаме во цивил доволно контакти и доволно искуство, доволно познавање на нова материја. Да. Не мора гонг да биде, гонг ке кошта пари за да го викнеме тука да се врати со авионот Загреб. Ние можеме тоа да го завршиме, а доколку сакаат, можеме и тоа да ги честиме една авионска карта за наш експерт и од Хрватска, ако нам толку не ни веруваат, и ќе им го дадеме тоа на Државна изборна комисија и на цела Македонија, не е проблем. Секако, тоа мора да се направи. Значи, неважечките ливчиња мора да подлежат под една посериозна ревизија. Понатаму, бараме од ДИК да овозможи увид во работата на оваа институција. Доколку дојде до пребројување или ревизија на неважечките ливчиња, бараме оваа институција по закон да ни овозможи увид во тој процес. Исто така, сакаме да имаме увид во неважечките ливчиња. Сакаме да ги видиме. Сметаме дека имаме право, според законот, како невладина организација која е акредитирана за следење на изборните процеси, бидејќи сме организација за човеко и права, според зборниот законник, ние сме организација која во целост се совпаѓа со законските ингеренции, односно имаме право да бараме акредитација и таа акредитација да използуваме до крај. Тоа значи бараме увид во изборниот материјал. Имаме сомнежи дека во изборниот материјал се наоѓаат сериозни грешки. И тоа бараме да ни биде дозволено. Не само нам, се разбира, не мора да бидеме ексклузивни, но за секоја организација која смета дека има капацитет, потреба да ги провери овие работи. Исто така, бараме прегласување на оние избирачки места во кои е констатирано
сериозно кршење на гласачкото право и на изборните процедури. Ние имавме вчера ужасно голем број избирачки места во кои избирачкиот одбор се однесуваше потполно спротивно на изборните процедури. Во голем број од тие избирачки места се работеше за незнаење, меѓутоа во еден известен број се гледаше дека избирачкиот одбор е под партиски диктат. Имавте ситуации во кои избирачкиот одбор се ги менуваше местата со партиските наблюдувачи, при што партиските наблюдувачи потоа водеа ја следеа евиденцијата на гласачите и потоа се фрлаа на агитација, односно мобилизација на гласачи. Понатаму, имавме случаи, нотирани од нашите наблюдувачи, во кои се вели дека членови, одделни членови на избирачкиот одбор, агитирале, односно им сугерирале за кого да гласат на гласачите во самото гласачко место. Мислам, колку и да звучи фантастично, тоа сепак се случуваше токму вчера. И исто така, ние бараме да се поведе итна анализа и истрага за работата на Државната изборна комисија и на сите нејзини тела, и откако тоа ќе се направи, да се спроведат итни реформи во оваа институција. Ноќен експрес на канал 77.